Ги гледате ли сликите на нашите деца? Ги гледате ли? И ние ги гледаме, но само на слика. И за жал никогаш повеќе нема да можеме да ги видиме, гушнеме, почувствуваме и да ѝ се радуваме, да ја планираме нивната иднина. А зошто? Затоа што додека нивните институции спиеле, нашите деца никогаш повеќе нема да се разбудат. Отидоа на концерт, а вие ни ги донесовте во ковчези. 62 млади животи згаснаа, 62 деца кои повеќе нема да се насмеат, нема да сонуваат, нема да прегрнат. Тие не згаснаа од природна несреќа, не од судбина. Тие згаснаа затоа што беа оставени, игнорирани и предадени и вратите им затварани, се додека некој е сакал да ги убие таму. Додека бараа излез да се спасат од оганот што беснееше, не беа свесни дека тоа беше нивниот последен здив, дека тој кобен час беше последниот миг од нивниот живот, а имаа толку многу планови во животот кој беше пред нив. Но ние сме свесни дека газдата Деко и корумпираните институции ни ги убија нашите деца. Ова не е грешка, ова е престап. Ова е системски криминал. Сите институции, правни и физички лица кои предизвикале дејствие со нивно несовесно и незаконско работење од 16.3.2025 година, одејќи наназад до 2012 година, кога дискотеката почнува да функционира, ќе одговараат. А пропусти што довеле до ова имало секоја година. Секоја година се пропуштале да се преземаат одредени дејствија. И затоа се случи ова масовно убиство. Ние мајките сакаме да си ја смириме душата. Сакаме, кога ќе отидеме на гробовите на нашите деца, да можеме да ги кажеме виновниците се зад решетки. Барем правдата да ја задоволиме. Затоа запамтете ги убаво овие ангелски лица кои ни ги одзедовте и знајте дека прошка ќе нема за никого. Бараме неселективна правда. Од 250 полицајци со 125 со земјоделска, со уличарска, со други соцеви, а за одбрана никој немат, за тие што чекаат немат завршено. Ајде одете на Лукойл, Томче го нема, ја ќе ви платам кафето што го пиевте од него, изедевте му ја душата. Одете, ја ќе ви плаќам секој ден кафето. Скоче да ни дае сега тука. Нели ќе не поддржаваше и он? И него го нема, никој нема. Уа, убити! Деца чувате! Сите дома деца чувате! Дека се нашите деца! Убици! Убици! Една минута у наша кожа само, една минута! Да видите на нас како ни е! Да гнијат у земјата и до девето поколение еден да не останат. Не можам више. О, се од тука излезе, се од тука излезе. Мизерии невидени. Мизерии невидени. Мизерии невидени. Правда! Од кој ќе тражиш правда? Од нив ли? Каква е правда од нив, бе? За 100 денара се продават. За 100 денара се продават. Секоја дозвола на нив и е купена. Немат лиценците се и се купени од по 350 евра. Јас ќе си платам лиценца. Јас ќе си ја купам, барем имам храброст да улезам у бус и да си го извлечам детето. А не како вас со скрсни раце да стојам само и да гледам како се мачат другите деца. Срамота! Срамота! Грев да ви е! Душите дека ќе ви одат на сите! Мизерии невидени, убици! Килери! Наркомани! Криминалци! Криминалци! Свињи! Мафија! Другираши. Снимај, снимај, продаваш на нашите деца дрога.